Почитувани гостин во нашата програма Радио што се гледа е Ѓорги Манчевски, на претставител на Sky Riders, кој што го поканивне повод и причина за неговото гостување е точно за еден настан необичен, кој што ќе се одржува викендов на спортскиот аеродром во Прилеп, насловен Птичија перспектива од Балканското чисто небо. Добар ден, добро дојдовте во емисијата Радио што се гледа. Добар ден и до гледачите на вашето радио што се гледа, интересна идеја радио што се гледа. Јас како претставител на Sky Riders, денес во емисијава ќе направиме мала презентација на она што ќе се случува за викендот, кој што е престојниот викенд, почнувајќи од петокот попладнето, па се до недела вечерта. 2, 3 и 4 септември, така би се одржувало. Ајде малку да ги запознаеме слушателите и гледачите на Радио Пила за што станува збор, што овој викенд всушност ќе се случува на спортскиот аеродром Прилеп, што може да очекуваат сите оние кои што сакаат да дојдат и да го погледнат. Да. Па прво ете околу настанот, после можеби од како дошло до идејата за настанот и како дошло воопшто до идејата за аеродромот да биде реинкарниран, бидејќи беше, ајде, со символично кажано, веќе умрен долго време. Некаде во декември со претставителот на аероклубот Дејан Пеливановски се состанавме и имавме желба да аеродромот од очајна состојба, тотално дисфункционален и отпишан од спортските аеродроми во Македонија, решивме да го вратиме во некој сјај како денеска и си дадовме задача да го направиме најдобар во Македонија. Малце идејата се расшири помеѓу летачите, кои веруваја во нас, кои не веруваја. Меѓутоа денес го имаме тоа што е и сите кои што дошле да слетаат, викаат, вие имате најдобар аеродром во Македонија. Како и да е, за тоа ќе зборниме секако, да. Ќе ги информираме и гледачите. Настанот кој што ќе биде престојниот настанот... викенд, е сабота и недела, главните активности почнуваат во саботата од 10 часот до 18 часот и во неделата од 10 часот до 18 часот. Во саботата ќе има информативни летови со едрилица, 30 информативни летови со едрилица, ќе има скокови со падобрани, ќе има акробатски летови со едрилица. Па мислам дека нема никој во градов кој што може точно да кажи кога последно се правеле акробатски летови на спортскиот аеродром во Прилеп. Ќе има изложба на едрилиците и авионите кои што ќе бидат на користење и ќе има инфосистеми на кои што ќе биде представен историјатот на аероклубот. Зошто аероклубот? Значи, јас сум претставител на Sky Riders, кој што главно се занимава со параглайдерство, и аероклубот кој што е со воздухопловство. Значи, ние направивме еден спој и се обидовме воздухопловството да го прошириме во Пелагонија. Во недела ќе има... Исто така во сабота ќе има и летање со РЦ модели, тоа се радиоконтролирани модели, ќе биде еден представник од Скопје кој што има светски рейтинг и ќе биде многу интересно да се погледа. Во неделата се очекува 10-15 авиони кои што ќе бидат изложени со карактеристики, ќе можат да се погледнат, ќе прават демонстративни летови над аеродромот и потоа има слободен слот во кој што евентуално може некој од публиката, ако се договори со пилотите, нормално по одредени услови да може да искористи и да лета. Тоа е главно што ќе се случува. Вака телеграфски, но јас малку ќе го разглобам целиот овој разговор, бидејќи навистина интересно таму што ќе се случува на аеродромот во Мало Конјари. Бидејќи во агендата што ни испративте, кажавте дека ќе има и голем број на едукативни содржини за спортскиот живот, влијанието на воздухот, загадувањето на воздухот и така натаму. И оној дел навистина интересен, ќе има и едукативни часови поврзани со едриличарството. Значи ли тоа дека можат посетителите или сите посетители да учествуваат на тие едукативни предавања? Како е замислено? За жал, едукативните предавања се во потесна форма, бидејќи не може да се изведуваат на аеродром кај што има многу публика. Едукативните предавања ќе бидат во хотелот Салида, кај паркот, и секако бројот е ограничен. Во инаку ќе имаме гости од Косово, ќе имаме гости од Србија, од Македонија и најавени се некои гости од Албанија кои што се дел од проектот и секако тие ќе бидат членови на тој едукативен дел. Главно се млади луѓе околу 20-ти на години, за да се
покажи, да се направи, да се поттикнат да се занимаваат со воздухопловни спортови, особено еделичарството. Секако ќе можат да бидат присутни некои гости, значи настанот тоа почнува во среда во 2:30, меѓутоа бројот на гостите за жал е лимитиран, бидејќи тоа се условите. Но не е тоа нешто кое што ајде би било голема пречка, бидејќи Skyrider заедно со Аероклубот има идеја понатаму вакви едукативни настани да се случуваат во континуитет. Значи ќе можат да се пријавуваат граѓаните на веб страницата која што се уште не е извадена од Аероклубот и такви едукативни наставни содржини ќе се прават во просториите на Skyriders и Аероклуб во Техника и просториите од Аероклуб на Аеродром. Значи ќе можат да доаѓаат и да ги видат тие едукативни содржини, секако мора да бидат во помали групи. Интересен е и онај дел каде што ќе се пренесуваат и лични искуства од луѓе кои што летале со дрилица, односно врвни стручњаци кои што летаат. Дали тоа ќе биде достапно вака? Ја добив во моментов идејата. Можеби можеме со вашето радио тој настан за едукативни курсови да го пренесуваме во живо и тогаш потенцијалот на публиката кој што гледа да биде многу голем, ако е воопшто технички да го изведите тоа. Се и можно, се разбира, со радио. Значи се лида, во 14:30 почнува, некаде во 18:00 завршува. И да, таму имаме експерти кои што ќе зборуваат за загадувањето, загадувањето на природата и загадувањето на воздухот. Ќе имаме експерти кои што ќе зборуваат зошто треба луѓето да практикуваат физичка активност, односно спортови, особено спортови, и фокусот ќе биде на нормално на спортови од летачките спортови. Потоа ќе има предавање за едриличарството, историја на едриличарство, конструкции на едрилици, метеорологија, како се полетува, начини на полетување со едрилицата, и ќе има лични искуства од пилоти кои што имаат многу големо искуство. Тоа би траело некаде до 18 часот. Добра, можно се еве младите да дојдат да случнат и така натаму, односно да се запознаат со овие. Да, секако е спортови. Добра и интересна можност. За жал реков дека е тоа ограничено. Можеби некој ќе дојде, а не да има простор, место да влезе. Еве идејата да ја направиме вака за поширока публика можеби е добро, но ова планираме да го правиме во континуитет. Чи имало во времето на Аероклубот школа за еделичарство, таа веќе не постои одамна, сигурно исто така 20 години, но идејата ние веќе ние почнахме да добиваме мејлови и повици. Ќе се обидиме, веќе еден од инструкторите зеде некој лекарско уверение вчера, треба да обнови дозволата и октомври, ако е се во ред, можеби ќе почнат еделичарската школа да работи. Се надевам дека ние оваа тема ќе ја прошируваме во текот на целата година, се со интерес младите да се вклучуваат, ќе ги запознаваме еве со пилоти, со луѓе кои што одамна работеле во овој дел на едриличарството, но ајде како дојде идејата, почнавме емисијата така, како дојде до идејата да го реобновите, да речам, аеродромот, спортскиот аеродром, кој што беше навистина во една катастрофална состојба, бидејќи ќе имаат можност и оние кои што ќе дојдат во недела или во петок, верувам да прошетат и да видат како е уредено, како е уреден хангарот, како е уреден аеродромот и така натаму. Да, да, секако. Како дојдовме до идеја, прво идејата е да потекна уште многу одамна, кога сум сакал да летам со едрилица, тоа било моје средно училиште. Ама од многу објективни причини не сум го направил тоа. И 2017 година Аероклуб Штип, кој што морам да ги пофалам, почнуваат со обука за едриличарство. Појдов на обуката и успев да ја завршам, меѓутоа 5 години одење во Штип беше напорно и решивме, се состанавме со претставувачот Дејан Пеливановски во ноември да го обновиме аеродромот. Имаше многу песимистички размислувања од многу од колегите кои што летаат дека тоа е возможно да го направиме, меѓутоа имајќи во предвид амбициозноста и на претставувачот на Аероклубот, ние тоа го направивме и веќе мислам дека некаде околу јуни, не сум сигурен, го пуштивме спортскиот аеродром во употреба. Целосно беше реконструиран од пистата кај што се полетува, израмнета со грейдери, измазнета со валјаци, ограничители поставени, променет кров, променет бетонска конструкција долу, бетонска конструкција напред, комплетно реновирани простори. Од просториите само зидовите беа останати, се беше исфрлено, покрив, повод. И тоа на вистина беше еден голем потек.
и веќе аеродромот има нов сјај, и мислам дека сите оние кои што некогаш дошле и ќе го видат, некогаш дошле во каква состоја били, ќе го видат денес, нема ни да го препознаат како изгледа. Зошто желбата за толкав ентузијазам и желба да се обнови овој објект? И се разбира по чија ингеренција објектот? Објектот е спорските аеродроми и сите аеродроми, но сега зборуваме за спорски аеродроми. Спорските аеродроми главно се тревнати писти за полетување, бидејќи воздухопловите кои што полетуваат и слетуваат таму, подобро е одговараат тревнати писти. И тие се од посебен општествен интерес за државата. Значи, тие се прогласени за објекти од посебен општествен интерес за државата. И ние, откако го средивме аеродромот, мораше да го регистрираме повторно, бидејќи тој беше отпишан од регистрите за спорски аеродроми. И добивме документ во кој што оператор на аеродромот со одржување е Аероклуб Прилеп. И сега може да биде за некој конфузно Skyrider со Аероклуб. Меѓутоа, ние сме два спорски клубови кои што се занимаваме со воздухопловни спортови и се обединивме во идејата да го средиме аеродромот. И оператор на аеродромот е Аероклуб Прилеп. Веќе после 22 години првпат на спорскиот аеродром слета едрилица. Во текот на саботата Сабале ќе дојдат уште 3 едрилици, значи веќе 4, со 4 едрилици ќе располага спорскиот аеродром, што навистина е нешто што може би никогаш го немал клубот. Мислам дека отприлика имале 3 и 4 едрилици. Која била идејата? Идејата е, пајде, под повеќе аспекти. Првиот аспект, сите членови на клубот Skyriders ги сакаат авантуристичките, адреналинските спортови. Значи, ние прво сме почнале како клуб на со параглайдери, летање со змаеви започнале, тогаш јас уште немав контакт. Потоа се почнале да летаат и со параглайдери. Потоа нашиот клуб почна со маунтбајк. Значи, борувам 2001 година, кога прашање колку луѓе возеа маунтбајк, сега веќе има во поголем број после 2010-та, значи 2000-та почнавме со маунтбајк. После почна даунхил. Нашиот клуб има изработено и даунхил патека, кое што е над Топташ. Предходно почнавме и со мотокрос. Значи, нашиот Skyrider се има изградено и мотокрос патеката, која се наоѓа кај Лагово. За денес практикуваме и други спортови, значи организирани спортови со сеобуки, како скијање, сноубординг, виндсурфинг и така натаму. И сега го вклучивме и еделичарството. Бидејќи Аероклуб бил традиционално, меѓутоа иако долго време не функционира поврзан, ние се обединивме во спорскиот аеродром. Значи, желбата кон таквите авантуристички спортови и кон адреналинските спортови не натера да се занимаваме со вакви спортови. Но нашиот клуб не е само желбата наша. Нашата желба е да имаме што повеќе ние партиципенти. Бидејќи, мислам дека ова нема да звучи баш најдобро, мислам дека толку има некој чуден набој во амбиентов и единствено спортот и спортските активности, мислам дека можат многу да придонесат кон релаксирање на сето тоа. Веќе спортскиот живот и спортскиот дух е нешто кое што го тера човекот да биде подобар, да се забавува, да едноставно, ајде, оние лоши мисли и лоши тензии кои што ги има да се ослободи. Не е само некои работи кои што се прават секојдневно и веќе му станале на сите досадно. И последно, имајќи во предвид, ние сме одделени на многу места за параглайдинг, за даунхил, за мотокорс и така. Во моментов ние имаме еден куп членови кои што се занимаваат со различни работи активни. Значи, ние сме многу активни на ова поле. Од сите овие веќе одат на надпревари, каде имаме резултати многу постигнато и така натаму. Амбиентот кој што го имаме е прекрасен. Меѓутоа, не можеме да кажеме, ние сме, имаме многу убав амбиент, дојдете кај нас. Никој нема да дојди. Што треба да создаеме услови, треба да направиме популяризација сето на тоа. Само тоа не иди од себе да падне од некаде. Значи, мора, ако си ја сакаме местото кај што живееме, сите да придонесиме. Не можеме да чекаме некој да ни го дај. Никој нема да ни го дај. Имаше еден колега, нема да го спомнам, околу
бидејќи и проектот е таков, значи чист воздух, брз перспективата на птиците, тоа е фигуративно кажано, се мисли на птиците, на еделиците, на авионите, на балканското чисто небо, бидејќи проектов е малце поширок балкански. И сега колега Веливака, имајќи во предвид дека граѓаните не се совесни и фрлаат ѓубре на секаде, значи треба, ако сме ние 2 милиони, нас ни треба уште 6 милиони кои ќе го збираат ѓубрето после нас. Зошто? Па имаат 8 часовно работно време, за секој му требаат по тројца, 3 работни време да го збираат ѓубрето после нив. Па никој нема да ни го собери, ако ние сами не си го собериме. Не знам дали е место, ама ја ќе кажам. Возејќи со велосипед по планина, гледам еден возрасен и едно помлада дете фрла ѓубре покрај патот. И ги прашувам зошто го фрла ѓубрето. И тој ме вели, шо ти е тебе, гајле? Шо ве интересира? Па викам, јас тука врвам и го гледам ѓубрето и непријатно ми е. Тебе не ти е непријатно? И ме тој ме прашува, дали ти никогаш не си фрлил ѓубре? Па не сум фрлил му их. А не знам зошто си дојден тука да го фрлиш ѓубрето, кога ако се јавиш во комуналец, дома ќе ти донесат контейнер кој што не треба да го платиш и ќе ти го земе ѓубрето. Значи нашиот народ, нашите, голем дел од нашите граѓани немаат совест и едноставно загадуваат каде што ќе стасаат. И кога ќе излеземе во природата, кај езерото Вестачко, каде што ние одиме на виндсурфинг таму, почнае луѓето и да се возат со скутери, со глисери, со ски на вода и така натаму. Ако помините покрај езерото, тоа е како ѓубриште за пластика и за хартија. И морам да кажам ова, не е, ете може, праќам слики од езерото каде што сурфаме. И ме вели, кај ова, вика? Швајцарија ме прашува. Значи имаме убави предели, имаме убави можности, само треба да ги зачуваме, имаме така и со аеродромот. Имаме можности. Така. Меѓутоа, ние тоа треба да го одработиме. Само не може да биде дајано. И во контекст на ова, ајде да се надоврзиме, ќе го одржувате ли аеродромот со оглед на тоа што сега вака е направен и создаден? Верувам дека ќе го видиме овој па, вака, ние, ќе знаеме што текот, се зачува. Во текот на додека го работевме, предателот на аероклубот често даваше слики на Facebook и ги заинтересиравме соседите од Албанија да прашуваат на кој начин тоа се прави. Зошто во кој начин? Која активност, која фаза прво нешто се прави, која друга, која трета, за и тие да почнат да прават, бидејќи би биле многу добро му изгледало. Искрено и ние неавме некој искуство, меѓутоа со градежниците од Зеницко градба се обидувавме и мислам дека 85% погодивме. Тие 15 ги промашивме, меѓутоа не е ништо страшно. Дали ќе го одржуваме? Па сега ни е целта да стани најдобар аеродром во Балкан. И ќе стане. Ви честитам ако е така. Ние ќе ве следиме и секако ќе одржуваме и ќе ги следиме вашите активности поврзани со воздухопловството и со одржувањето на аеродромот. Прашањето ми е, може ли нашиот аеродром или овој аеродром во Пелагонија да послужи како комерцијален за комерцијални цели? Аеродромот, ваков како што е, е спортски аеродром со должина на пистата од 1000 метри. На него може да слета сек и да полета авионите кои што немаат поголема килажа од 7400, мислам, или 500 килограми. Значи секој аеродром, без разлика на товарот, кој што може да слета карактеристики и да полета од писта со толкава тежина, може да слета. А што се однесува за авиони со патници, има авиони со 6 патници и повеќе кои што можат да слетат, воопшто не е спорно. Локацијата на аеродромот е прекрасна. Тој аеродром е прв пат направен во Прва светска војна со должина околу 2500 метри. После Втора светска војна е скратен некаде на 1500 и сега 1000 метри. Но тоа не е ништо страшно, бидејќи денешните воздухоплови кои што летаат на спортските аеродроми, доволно е писта од 500-600 метри. Значи, ние го направивме 1000, едноставно да биде поголем. Доколку има потреба, секако, Пелагонија е одлична и не е ни проблем, и има потенцијали да се прошири, да стане подобра пистата и по-силни комерцијални цели. Меѓутоа, во овој момент, тоа е спортски аеродром со одлични карактеристики и можат да слетуваат сите авиони со килажа од до 7400-7500 килограми. Рекоте дека Дејан Пеливановски објавува слики на Facebook, како работите и како го креиравте сето ова што еве ќе се покажи овој викенд во реконструкција на аеродромот, во подготовките за настанот и така натаму. Прашањето ми е колку младите сега би се заинтересирале за воздухопловството, односно како е една спортска активност поврзана со едриличарство.
Па прашуваат ли, доаѓаат ли? Па има веќе многу што прашуваат, и бидејќи ние проектот, значи идејата за овој настан почна од еден проект кој што сакаат ли да бидат пилоти, еве, така да, да. Значи идејата за овој настан почна од Western Balkan Fund, кој што за кој што го пријавивме, и Western Balkan Fund е европски фонд кој што е во моментот лоциран, седиштето му е во Албанија, инаку фондациите се сите од Европа, и кога го добивме проектот, за разлика од другите учесници кои што беа таму, тие сите рекоја, на вашиот проект сакаме да дојдеме. Значи проектот интересен за сите. Еден разговор со Дејан, ние рековме, ајде и моделарската секција да ја обновиме, и тогаш председателот мене ме изненади, рече, не верувам да има заинтересиран. Меѓутоа, истиот ден бевме на едно место кој што ме праша дали сте вие дел од аеродромот, да, вика, дете, ово е заинтересирано за модели и за летање, дали може, значи истиот ден. И сега добивме повици од Скопје, дали можеле да дојдат на настанов и дали можеле да лета, добивме повици од Битола, од Демирхисар, од секаде. Значи, веќе луѓето се интересираат, и голем дел, рекоја, син ми, ќерка ми, сите тие млади луѓе. Нашата група која што ќе лета, со исклучок на два тројца, сите се околу 18 до 20 години, и јас мислам дека, за жал, не само што ќе има интерес, туку нема да можеме да ги обслужиме доволно сите, бидејќи на вистина треба многу поголем капацитет, меѓутоа ќе направиме што може, бидејќи мислам, а тоа се покажа со праведрството, кое што праведрците кои што доаѓаат, Пелагонија викаат магична долина, Magic Valley. Значи, регионот е прекрасен за летање. Условите се идеални. Да. Има интересен факт, во која, не можам, во Намибија се оди се лета, и кошта многу скапо, 10.000 евра, кошта 7 дена да поедите all inclusive, јадење, пиење, спиење, во дрвени куќарки, имате едрилица на располагање. Летате во Намибија и таму има само пустина. Ништо до без, до недоглед пустина. И сега, која е разликата таму имате во недоглед пустина, кај нас имате Солунска глава која ше е прекрасна, кај Макчалан која ше е прекрасен, Пелистер која ше е прекрасен, Преспанско езеро, Охридско езеро. Значи има шо да се види кај нас. И таму доаѓаат туристи кои што плаќаат многу пари, мислам дека нашава земја е прекрасна. Само што ние значи, треба да си ја направиме. Значи може да се искористи за туристички цели. Секако. Јас ви посакувам да имате успешен викенд. Какво време не очекува патен? Интересно беше времето. Многу ни беше страф ако го промашиме, бидејќи фондот не фиксира за датум. Не знаевме кој датум. Го фиксиравме некако датумот. И голема е среќата што изгледа дека метеоролошките услови според прогнози дека ќе бидат прекрасни баш тие два дена. Ѓорги Манчевски, благодарам што ни бевте гостин во радио што се гледа. Ќе ве следиме и се развира, верувам дека ќе направиме напори да ги проследиме едукативните. Ви благодарам и вас, ви благодарам за емисијата и поддршката. Можам да ги поканам вашите слушатели да бидат дел од настанот, вашите гледачи, и да ги замолам да се однесуваат според прописите, бидејќи ова е права организација после толку многу време и треба да ја направиме на најдобро можно ниво за да можеме да ја правиме секоја година и да ја правиме во поголем и поголем обем, бидејќи искуството кое што ги имаме и она колективна меморија, веќе бидејќи тоа не се прави 20-тина години, веќе е намалена, ги замолувам да бидат опрезни, внимателни и да се однесуваат според прописите на спортскиот аеродром. Секако, ако дојдеме, ќе ни покажете како треба да се движиме, да внимаваме на животната средина, да ја чуваме, да не носиме пластични шишини и да расфрламе на секаде, и верувам дека ќе имаме одличен и убав настан. Да, ви благодарам и очекувам да бидете присутни на настан. Благодарам.